Долгоочекуваната улица 25 мај, значи наистина пробивање во втора фаза, односно на крак 1 и крак 2. А додека па краците 5 и краците 1 се пробиени минатата година, со што се поставени комплетна подземна инсталација, вода и канализација. А со ово годишниот договор општина Кавадар ќе пристапи кон асфалтирање на краците 5 и кракот 1 и пробивање со тампонирање на подземна инсталација на останатиот дел од проектот. Ова инвестиција е од 19 милиона денари со вклучен ДДВ, кој што целокупно ги обезведува општина Кавадар со сопствен буџет, и асфалтирање на 1200 метри квадрати. Пробивање и тампонирање на должина од 410 метри, односно на површина од вкупно 2500 метри квадрати. Водоводна линија со должина од 460 метри, фекална канализација со должина од 300 метри и атмосферска канализација со должина од 450 метри. И комплетно ново осветлување со должина од 720 метри. Ова значи дека 25 мај, долго очекувана улица, паралелна на улицата Шишка, со развојот на Глишич и во делот на Хај Кавадарци, се направија сите краци кои што требаше да се спроверат. Исто така, развојот и развојните компоненти на општината Кавадарци ја гледа во индивидуалното домување и во маркици кои што претежно се приватни и се градат нови кучи, како што и сами гледате, веќе имаме две издадени одобренија завршени, интересот е голем по пробивањето на улицата и овозложувањето на оние иматели на самото земјиште да општината Кавадарци на некој начин комплетно инфраструктурата ја изгради пред отпочнувањето на издавањето на градежни дозволи. 20 милиона денари се сериозни инвестиции, како што сами гледате, комуналната изградба оваа година оде во добра динамика и очекувањето се до крајата годината да ја завршим во 95% целовкупна комунална изградба во општина Кавадарци. Јас морам да потенцирам и да кажам дека покрај ова општина Кавадарци не застанува тука. Сите оние проекти преку ИПРА програмата и проектите кои што ги добиваме преку Министерството за транспорт и врски, кои што претходно ги споменавме како улици, КВФ од кои што го завршивме при крај булевар Македонија, треба за две недели да се асфалтира како завршен проект и последен проект со новиот кружен тек кај Видос Милевски. Општина Кавадарци доби негде околу милион евра средства од Министерството за животна средина и пространо планирање, кои ќе ги искористи за водоводни, канализациони и фекални колектори. Тоа значи дека населбата Моклиште, целокупната населба од така наречената Гркова чешпа горе, па се до Ваташ и 12 деца, ќе добие комплетен канализационен систем, фекален колектор и вода за пиење од стариот извор на Кавадарци, односно на Ваташа, тоа е, и сами знаете, над Моклиште водовод. Тоа значи дека Кавадарци во цело ќе ги реше атмосферските, меѓутоа и фекалните води кои ќе произлегуваат и од викенд населбите, и од делот на индивидуалното домување. И со тоа ќе имаме една чиста еколошка средина, односно реката Луда Мара од вливот на Моклиште езеро, па се до излезот на село Сопот нема да има никакво загадување од комунали или фекали или било какво влијание на животната средина. Продолжуваме во таа насока, продолжуваме со добра динамика и нормално покрај тоа оваа година и сами знаете дека имавме културно-уметничка програма, односно културно-кавдарешко лето, кое што до сега, мислам дека како никогаш до сега, секојдневно посетено од најмладите до најстарите генерации со еден публицитет и со една добра забава спрема сите. Општина Кавадарци останува општина за сите граѓани. Мотото кое што го имавме и го имаме и ќе го имаме, Кавадарци за сите, остануваме на истото и така ќе продолжиме да работиме. Ново од кабелскиот оператор Инал. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.